почитувани сограѓани, еве како провокација и како континуитет на моите претходни обраќања, нашиот политички противник мислеше дека престанав со пресконференциите за тоа за постигнатото, мое и на ВМРО-ДПМНЕ кој што го представувам во градот Кавадарци. И затоа еве по мала пауза продолжувам со подсетување најнапред на граѓаните, а потоа и на нашиот политички противник за тоа што оваа локална самоуправа изминатите 4 односно 8 години има сработено. Најнапред би сакал да упатам едно жалење што еве и покрај тоа што десетина дена ги повикувам представниците на Социјалдемократскиот сојуз од Кавадарци да испаднат и да со прст покажат нивни реализиран проект, па макал тој бил и крпање на ударни дупки и сменување на одреден кров. Тоа се уште за жал не се случи. А сите кавадарчани знаат добро дека Социјалдемократскиот сојуз беше комплетно во централната власт, меѓутоа беше и партиципиент на неколку мандати во локалната самоуправа, така што еве, десетина дена се уште тие не покажаа, туку напротив се китат со туѓи перија или перија на нешто што е изградено во една бивша држава, каде што постоеше и сосема различен буџет и начин, и една мала исправка, тоа е направено од комунистите, а не од комуњарите. Комунистите, патем речено, беа сите оние кои што се бореа против фашизмот, кои што правеа одредени реформи, додека комуњарите ги злоупотребуваа истите тие комунисти. Како пример за комунисти, јас би сакал еве да истакнам дека беше мојот дедо, мојот брат на мојата баба, па некое време и мојот татко, додека не се расипа комунизмот и додека не преовладаа комуњарите. А како пример на комуњари се овие денешниве кои што се повикуваат, кои што ништо немаат сработено, критикуваат за она што некој го сработил, а зад нив нема ништо, еве, десетина дена ги повикувам да покажат нешто што сработиле за Кавадарци и се уште се празно множество. Ако продолжат вака со фалење за училишта, канали или не знам што нешто сработиле, тогаш треба да им го отстапиме и сонцето, затоа што најверојатно и тие и сонцето го имаат создадено. Меѓутоа, да се вратиме на секојдневни теми, а тоа се теми кои што ги обременуваат граѓаните и за кои што би сакал еве и граѓаните да ги подсетам за нешто што ние како локална самоуправа со помош на централната власт предводена од ВМРО-ДПМНЕ сме го реализирале во изминатиот период. Како пример еве ќе кажам, десно од мене е една од најголемите индустријски зони и најголема индустријска зона која што во претходниот период беше голема дивоградба, и кој што токму со помош на владата на Република Македонија, кој што донесе закон за легализација и оперативно со помош на локалната самоуправа и службите во локалната самоуправа, успеавме да издействуваме маркици, односно да обезбедиме урбанизација, да ги легализираме сите објекти и да ја промовираме најголемата гринфилд инвестиција во Република Македонија, ИГМ, Дикстра, Шопинџур и сите останати кои што се наоѓаат на тој потек. Кога сте кај вработувањето и разликата помеѓу локалната, се оваа локална и централна власт и спротивната локална и централна власт во периодот додека беа власт, би сакал да спомнам и процентот на вработување. Во моментот, само во Дрекселмајер се вработени над 2500 кавадарчани и уште толку луѓе кои што гравитираат околу Кавадарци од соседните градови, од Обштина Велес, Прилеп, Градско, Росоман, Демиркапија, Неготино и може би и подалеко. Со тоа процентот на невработеност во градот Кавадарци падна под 10%. За разлика од периодот кога тие беа власт, кога се радуваа на една текстилен погон од 20 на 30 или 50 вработени, кои што беа плачени по 6, 7 или 8 милијади денари, и тоа нередовно, со закинување, со пенали и така натаму. Очигледно дека таквиот период веќе помина и дека тоа е веќе историја. Тие кои што не сакаа да платат на работничките во текстилните комбинати пропаднаа, бидејќи нивниот успех главно се засноваше на тоа да ги експлоатираат работничките. Сега истите тие се првенци во Дрекселмајер, имаат многу поголеми или дупла поголеми плати од времето кога тие обезбедуваа работни места и, како што спомнав, Кавадарци има европски процент на невработеност. Исто така, еве, се наоѓаме на една локација и токму заради тоа моето држење на пресконференциите го менувам од ден на ден. Сакам уште да истакнам уште два нови моменти.
Прво, продажбата на агроберзата, која што е зад мене од мојата лева страна и која што овие денови ќе почне да се гради. Исто така погонот на Мебел Ви, за кој што веќе камен темелникот е ископан и кој што ќе се гради во наредниот период од неколку месеци. И нешто што е куриозитет и врв на еден мандат кој што го поминав во изминатите повеќе од 4 години, е ова што стои зад мене, овој верски објект, ова убавица која што е символ на христијанството, нешто за што се бориме и ден денес, нешто што е пример за обединување на локалната самоуправа со бизнис секторот во Кавадарци и нешто што некој некогаш го сонува, а ние сега го реализира. На крајот од ова моја обраќање би сакал повторно еве да упатам апел да социјалдемократите најдобронамерно да испаднат на терен и да покажат со прст тој канал, тој покрив, тоа училиште кој што тие го изградиле со буџетот кој што тие го обезбедиле. И уште една, еве, да не забораваме една мала исправка. Локалната самоуправа не располага овие 8 години со 80 милиона евра. Потенцијалниот кандидат, кој што самиот најверојатно се прогласи за кандидат на Социјалдемократскиот сојуз или она кандидирање беше само глума за внатре во партијата, нека провери кај покомпетентни луѓе да види дека постојат дотации, постојат наменски дотации и постои намена на буџетот. 80 милиона евра е отприлика целокупниот буџет, од кој што 50% отпаѓа само на плати на школи, градинки и така натаму. Меѓутоа, нема да му солам памет. Ако и има желба да стане градоначалник, тогаш треба да има елементарни познавања од функцијата за која што тој тежне е.